Секоја приказна има две страни, ама само страната на центрите за социјална работа е вистината. Сведочењата на жртвите на семејно насилство пред камерата на ТВ Алфа не се доволен доказ за Министерката за труд и социјална политика да провери дали кај некој вработен во центрите за социјална работа може да се фатат врски. Тој фатил врски, успеа да ме присила да ја повлеков таа пријава и му јавила веднаш, значи памтам ја се вратив дома после тоа интервју, после тоа посета на социјалното, тој ме чекаше со насмевка на лицето и почна она да се подсмева дури, а ете сега ти си веќе несериозна, чекај ќе ти удрам пак шамар, поди пак пријави ме да видам дали ќе те викнат овој пат, дали ќе те сослушаат. Ова сведочење не е доволен доказ за Министерката за труд и социјална политика Јована Тренчевска. Според неа, секој можел се што да каже преку медиумите. Но вие имате две страни. Какво и решение да се донесе едната страна ќе биде секојаш незадоволна. И најлесно е сега преку медиумите да излеземе и да кривеме дека некој не работил професионално. Затоа, ако имаме докази, дајте ги доказите, еве доставете ги лично до мене. Ке ги провериме предметите, инспекцијата ќе ги провери и ќе постапи соодветно на доказите кои што ќе ги има како инспекција. А какви докази треба да обезбедат, прашуваат жртвите. Дали да снимаат со телефон додека ги тепаат, им се закануваат и им кажуваат дека фателе врски. Жртвите сведочаа и дека и оние докази кои ги доставиле до центрите магично исчезнувале. Во имаше тоа дека они не ме сослушува, многу од жалбите што ги поднесував, многу од поплаките или што и да поднесев, како докази, они ми го немаа тоа. Секој пат кога ќе сакав да отидам да дадам приговор на нештото, они во моето досие што беше, ниеден документ од моја страна не беше сочуван таму. Несоодветното постапување во случај на семејно насилство лани доведе до три фемициди во само еден месец. А македонската јавност се уште е во шок по грозоморното чедоморство кога татко до смрт ја претепа својата двегодишна ќерка.